Победничката инвазија на фудбалскиот клуб Борец ги врати велешани на трибините на Градски. Велат, сѐ наликува на убавите времиња кога Велес живееше за фудбалот. Ако победуваат, ќе се врати, нормално. Сакате да победи? Да, нормално е тоа. Преку една недела, кога клубот е домаќин, велешани уживаат во неговата игра. А тука ги има и традиционалните заработувачи, Оди, оди, прва лига, пол сат гаранција има, супер. но и нови лица кои дошле специјално за фудбалот. Мојот колега ми рече: „Канго, да дојдеш да навиваме.“ Доаѓам, брат. Он ми дава поддршка и ја давам поддршка за гемиџиите. Наместо вампири сега се гемиџии, но исто како и порано, навивачките групи максимално ја подгреваат атмосферата. Се правеа нови транспаренти, нови бајраци, како што гледате, ново пиротехника се набави, материјали, народ и тоа е. Гемиџиите за вас до зори! Гемиџиите за вас до зори! Играј, Борец, играј ти, победи! Поддршката од трибините е пресудна за досегашната добра игра на 28-темина млади фудбалери, кои раскажуваат дека не ни очекувале тие да бидат оние кои ќе ја вратат публиката на Градски. Чувството е прекрасно. Можете и сами да видите, прв пат Велес има волку публика на еден натпревар на ФК Борец. ФК Борец или гордоста на Велес, што напишаа на улазната врата. Значи, ние се гордееме со тоа што сме гордост на градот и што имаме можност да заиграме на овој терен и да им го допринесеме тоа чувство. Пред три месеци фудбалскиот клуб Борец ја започна новата страница од своето 70-годишно постоење. На терен се врати со нов моќен спонзор, нова управа, звучно име за тренер и со надеж за големи успеси. Влезот во втората лига е на дофат. Клубот не е поразен сезонава. Редеше само победи и еднаш одигра нерешено. До овој момент покажавме напаѓачки фудбал и гол разликата тоа покажува. До овој момент, значи, важиме за конкурент број еден за освојување на оваја, нели, прво место во нашата трета лига, Југ. Сепак, за да се достигне врвот, ќе има многу сопки, но според тренерот, надежите се реални ако тимот продолжи исто како и досега, но и се зајакне. Овој град заслужува да има второлигаш, а не второлигаш, него и прволигаш. Па сигурно на овој Борец му се потребни и засилувања. Ако сакаме втора лига, сигурно ќе ни требаат едно четири-пет засилувања, а за понатака ќе видиме. Сега гледаме прво втора лига да влеземе. Последниот натпревар против Кожух од Гевгелија, овие фудбалери ќе го паметат уште долго. 3000-ната публика беше нивниот 12-ти играч. На поддршката тие и вратија со прекрасен гол, пресуден за големата победа во дербито. Водство на екипата на Борец, Орданче Петрушевски.